Новиот второлигаш Големо Коњаре претстави пет нови засилувања, меѓу нив искусниот Зоран Дановски, кој последно настапуваше за Штипска Брегалница. Се работи за 34-годишен фудбалер со големо интернационално искуство и ќе биде најзвучното засилување во редовите на Големо Коњаре. На домашната сцена настапуваше за Металург, Победа, Тиквеш и Штипска Брегалница, додека пак во странство настапуваше за екипи од Чешка. Потоа во Србија беше дел од екипите на Радник, Пролетер, Младост, како и Нови Пазар, додека пак во Босна и Херцеговина беше дел од екипата на Звезда. Дановски во Големо Коњаре ги направи првите фудбалски чекори, а тука сака да ја заврши својата богата интернационална кариера. Инаку во таборот на Големо Коњаре пристигнаа младите играчи Валентин Белески, Бојан Јовески, Симон Николовски и Филип Стојановски. Во следниот период, според нашите информации, се очекуваат првите летни трансфери во Слога Видница и Каменица САСА. За сега тука нема промоции на нови играчи, но според нашите информации се очекува неколку нови засилувања да пристигнат во Македонска Каменица и Видница, а веќе се водат преговори со потенцијални засилувања.